Денеска свечено им беа доделени уверенијата на новоизбраните советници и на новиот градоначалник во општина Градско. Уверенијата им ги врачи претседателот на Општинската изборна комисија Мери Седмакова Димовска, порачувајќи им успешна работа во четиригодишниот мандат. И добродојдовте на свеченоста на која Општинската изборна комисија Градско ќе ги врачи уверенијата за градоначалник и членови на совет на општина Градско избрани на локалните избори 2017 година. Знаете дека локалните избори се одржаа на 15 октомври, поминаа во најдобар ред, без никакви инциденти. Според конечните резултати, вкупно општина Градско брои девет членови, од кои довербата од граѓаните ја добија четворица членови од редовите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, тројца советници од ВМРО-ДПМНЕ и двајца советници од Независната листа. На вториот круг, кој што се одржа на 29 октомври 2017 година, довербата од граѓаните ја доби кандидатот за градоначалник Роберт Пешовски, предложен од политичката партија од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Од мое име и од име на членовите на Општинската изборна комисија ви честитам за функцијата, ви посакувам успешна и плодна работа во наредните 4 години. Успешна работа и делување пред се во интерес на граѓаните на Градско на советниците им посака и новиот градоначалник Роберт Бешовски. Советот ќе го сочинуваат четворица советници на СДСМ, тројца од ВМРО-ДПМНЕ и двајца независни. Од важност при донесувањето на одлуките ќе биде секој глас, но се шпекулира дека преговори има, па можно е и преминување на независните советници, дали кај едната или другата партија, зависно од тоа што се бара и што е прифатливо. По чинот на доделување на уверенијата следуваше и примопредавање на градоначалничката функција и понатаму отворена за соработка со локалната самоуправа и градоначалникот останува поранешната градоначалничка Жанета Чаушевска. Му пожелувам среќа во работата на новиот градоначалник. Тука сме да помогнеме каде што ќе има потреба, сепак работиме за доброто на заедницата и се надевам дека голем број од неговите проекти и проектите што ги оставивме како започнати ќе бидат довршени. Се, значи, ние сме секогаш сервис на граѓаните и се надевам дека ќе има плодна и успешна работа. Новиот градоначалник Роберт Бешовски уште еднаш вети дека ќе работи во интерес на граѓаните. За него приоритет ќе биде проблемот со водоснабдувањето. Јас верувам и убеден сум дека ќе ги реализираме сите наши проекти во изборната програма за локалните избори. Ќе се насочиме најпрвен, основно ќе ни биде во работата да го решиме проблемот за водоснабдување во Градско. Градско, воедно и во другите населени места. Ќе се насочиме исто така и кон развојот. Во нашата програма имавме ставено проект кој што треба да го реализираме во мандатот од 4 години, а тоа е изградба на индустриска зона, а воедно и инвестиција на приватен инвеститор, изградба на хотел во Градско. Понатаму, сакаме да го решиме и проблемот што претходно остана за донесување на урбанистичкиот план на Градско, а воедно сакам и да направиме урбанистички планови за сите населени места. Верувам дека ќе имаме соработка со сите советници од сите политички партии. Мислам дека ќе работат во интерес на граѓаните и заедно со советот ќе ги решаваме сите проблеми. Првата седница на новиот совет на општина Градско се очекува да биде закажана во текот на оваа седмица. Истата ќе биде конститутивна.